предаванията. Кој што ја започнавме со професорката Маја Бојачиевска, со Рајна Кушка и со Славица Сарбиновска. И мислевме дека оваа година сакаме да имаме нешто што ќе биде во исто време актуелно, ќе биде субверзивно, ќе биде паметно и не знам како. И сватихме дека ни треба некој друг да ни помогне околу концепирањето и реализацијата на содржината и многу логично му се јавивме на Славчо Димитров. Благодарение на неговата волја и на волјата на Катерина Колозова и Елисе Бета Владович, денеска ќе можеме да учествуваме и да ја видиме и оваа содржина. Благодарам на повеќе. Седно. Добро, јас на кратко само би дал некој вовец она што јас го замислив како, не знам, некој концепт, неколку идеи или насоки околу кои што може да се води оваа дискусија. Ќе бидам краток во тоа и после тоа, не знам, јас би дал збор на Кате, па ја ви саветам. На крајот во меѓувреме, не знам, може да го отвориме форматот така да не упаѓате. Само кривете рака ако имате некое прашање, коментари, идеи, сугестии или ако мислите дека комплетно лупаме глупости. Дискусијата или антипредавањево, разговор, ајде ја преди го нарекол, провизорно ја нареков родот на политиката и на политичкото тело. И селеки се обидам да кажам што имав како некоја идеја со тоа и мислам дека Кате и Бека се идеални говорници за оваа тема, бидејќи барем во рамки на регионов се релативно едно од најпосветените истражувачки кои што некако се бават во рамки на политичката филозофија со аспектите на родот и на сексуалност или на половата разлика. Значи, оваа дискусија, целта која што некако сакаме да ја постигнеме, да ја проблематизира и да ја доведе под критика, под знак прашалник, комплексната историска и поради таа долга токму историја, веќе неутрализирана релација која што постои помеѓу конструкцијата на политиката или на политичката имагинација и конструкцијата на машкоста, односно на маскулинизмот, а која што релација, тргнуваме од таа предпоставка, се рефлектира во оние хегемониски начини на кои што ние се уште го формулираме, го замислуваме и го практикуваме оно што е политичко, односно го дефинираме тој хегемон политички вокабулар преку оваа релација се уште, која што е заскриена, меѓутоа доминантна и секогаш имплицирана во мислењето. И кога велат политички вокабулар, тука влегува еден цел склоп на концепти на поими кои што јас би аргументирал, а мислам дека и Кате и Бека и можеме да дискутираме за тоа, значи кои што концепти се дефинирани од таа историска конструкција на машкоста, вклучително и генерално концептите за политичкиот поредок и политичката заедница, за државата, политичката рационалност, за јавната сфера и приватното, за што е тоа слобода, што е тоа граѓанин и граѓанство и концепти за правдата. Па вклучително од некои првични битни демократски и републикански политички концепти од Француската револуција наоѓа, вклучително еднаквост, слобода и братство. Значи, оваа наша дискусија тргнува од таа предпоставка дека историјата на политичката теорија и на филозофија и политичката пракса се уште ја сместува нашата сегашност во линија со историските слики и конструкции за политиката кои што се засновани на историските конструкции на машкоста. И ова намерно го нагласувам за да не паднеме во есенцијалистичката замка, односно да предпоставуваме дека има некои природни машки атрибути и прерогативи кои што природно се рефлектираат во сферата на политиката. Низ историска перспектива, различните историски и државни потреби, посебно во периоди кога има кризи, државни или војни, низ таа историска перспектива, значи, генерирале апарати преку кои машките тела од една страна се дисциплинираат и конструираат во согласно со специфични историски потреби на државата или на политичкото тело,
А ваквите идеали за машкарство подосна ке станат и организационен и формативен принцип на обществото во целина. Например, идеалот за челичниот маш кој што во еден чуден сплет купи да се различни како режими се појавува и во фашистичка Германија, меѓутоа се јавува како идеал и во голем дел од социјалистичките земји после Втората светска војна посебно. Значи, тој идеал на челичниот маш или менов стил, чии што телесни потенцијали, онака како што е замислен, се проектираат како нужни за обстанокот на политичкото тело во време на војна или во времето после војна, кога треба се реконструира државата. И сите квалитети, да речеме, за еден воен и кризен период, кои што се смета дека се потребни како храброста, пожртвуваноста, братството, самоконтрола и дисциплина врз машкото тело, кој што се уште се замислува како оформено, мускулесто, па и милитаризирано во најголем дел. Значи, сите овие прерогативи остануваат оперативни и во времето на мир, и во замислување на различните форми на отпор, активизам, граѓанска непослушност и генерално политичката борба. За ова е интересна една книга The Image of Man, мислам дека од Джордж Мос, кој што ја има и една друга битна книга за сексуалноста во Германија, посебно во нацистичка Германија. Така да тоа е една фина референција. Во натаму политичката традиција кој што ја знаеме и за ова посебно е заслужно да речеме аргументацијата на Венди Браун во Politics and Manhood, незината книга. Значи, она таму тврди дека политичката традиција како што ја знаеме сведочи за исклучување, негација, отфрлање и девалуација на телесноста, на животот и основните животни потреби и нужности, вклучително и емоциите, конструираните прерогативи кои што ја детерминираат женскоста, природата и она што не може да се контролира, и во оваа политичка традиција се стреми кон доминација, подредување, регулација и контрола на сите овие прерогативи. Односно одредници, како емоции, животни потреби, нужности, женскоста, природата и така натаму. Глобалниот капитализам посебно влегува, да речеме, од денес, ако го гледаме во оваа рамка, на доминација, подредување, регулација и контрола на све ова. Тенденциите на политичкиот човек и граѓанинот историски коинцидираат со тенденциите и идеалите преку кои се дефинира и перформира машкоста во борбата за освојување, доминација, менаджирање на телесните потреби, на животните нужности, на сензуалноста и на секаква поврзаност со природата. Овие вториве, значи, стануваат подредени на маскулиниот рационален ум, кој е одделен од телесности и е усмерен кон идеали кои што гарантираат безсмртност, универзалност и неисторичност. Посебно кога ставаме збор, да речеме, за национализмот и генерално сите државнички идеали. Во слична насока, прашањето кое што се поставува е како се рефлектира историјата на западната филозофија и политика со нејзината неуморна и континуирана соматофобија или страф од фрлање на телесноста, односно преку востоличувањето на идеалот за разумниот човек, меѓутоа тој човек е секогаш маш, и преку тој идеал како се девалвира се што е телесно или соматско и како истото паралелно секогаш во историските конструкции, например, Мојра Гейтенс и Женевие Флойд во Мен оф Ризан, например, она аргументира тоа посебно за историјата на западната филозофија, односот на овие две позиции. И оно што е интересно е дека во таа наша политичка имагинација, историска, соматското се беше идентификувано со женското, а оно што е човек, граѓанин, јавна сфера, личност и лично достоинство, и целокупната политичка имагинација за човековите права го подредуваат, го подчинуваат, односно го отфрлаат оно што е соматско или цел тој комплекс кој што е поврзан околу телесноста, секогаш асоциирана со историски со женскост. И уште една, и тука има цела линија на феминистичка мисла, Рози Бредоти, Елизабет Грос, Лиси Ригаре посебно, кои што преку различни линии анализираат таа историска линија на подредување и подчинување на телесноста во тој идеал за разумниот човек, односно разумниот маш, секогаш имплицитно, и како се рефлектира тој идеал во креирањето и концепирањето на некои од клучните
клучните политички, политички термини. Например, од современа перспектива интересна е интересна анализата која што ја прави, да речеме, Роберто Еспозито во Комунитас, имунитас и биос, неговата трилогија, и посебно во една од неговите последни книги, The Third Person, каде што ја анализира таа историја на на концепирање на човековите права, посебно после Втората светска војна, во која што дефинирањето на човекот и на личноста се засновува исклучиво преку тоа отфрлање на телесноста. Меѓутоа, Еспозито останува, условно да кажам, слеп за родовата перспектива на тој проблем, бидејќи историски отфрлањето на телесноста и на целиот тој комплекс на соматски аспекти, вклучително и емоциите, нестабилноста, ранливоста, изложеността и така натаму, се поврзани со женскоста. Така да е нужно да ја вратим и таа перспектива во игра, за да можеме критички да ја помислуваме нашата сегашност. И конечно, она што е друга, последна перспектива која што за мене беше интересна, значи покрај оваа првата која што ја напоменав, тоа е историските конструираните атрибути на машкоста, како ги дефинираат идеалите, политичките идеали. Значи, вториот, отфрлањето на телесноста во концепирањето на политиката, политичкото и клучните политички категории. И третава перспектива, која што е, да речем, исклучително комплексна и бара многу сериозна анализа, меѓутоа сега немаме ни толку време ни простор да се посветиме на тоа, меѓутоа само ќе ја нафрлам, се однесува на концептот на политичкото тело, или не знам кој би бил соодветен кај нас превод, оно што е body politic во англиската терминологија, и што се однесува на замислувањето на унифицираното политичко тело или нацијата, политичката заедница, генерално при државата, конкретно да речеме, Хопција користи постојано таа метафора за политичкото тело, кога говори за неговиот Левијатан. Е сега, оваа метафора е универзализирана. Ако вие пратите, например, и денеска е нас, кој е доминантниот политички речник и посебно политичките метафори преку кои што се говори за актуелна политичка ситуација, ќе слушате еден цел репертуар на зборови или на метафори кои што потекнуваат од телесната морфологија. И ткивото, нашето тело, паразити, значи еден цел биолошки метафорички речник кој што се користи за да се опише актуелната политичка ситуација и состојба. Значи, замислата за телото не е наивно поврзана со оваа политичка метафора и овој политички вокабулар генерално кој што е конкретизиран во самата метафора за body politic или политичкото тело. Е сега таа метафора, имагинација за политичкото тело, во западната политика и политичка филозофија, ако ја следите, оперира како алатка за обединување и за оправдување на нееднаквите дистрибуции на сензибилното во социјалното тело, односно во заедницата. Што значи тоа? Институирањето на политичката заедница преку аналогијата со човековото тело е заснована на хиерархиска проекција на организмот и неговите различни делови, при што човековото тело и неговиот аналогон, политичката заедница во овој случај, се замислени и се инскрибирани секогаш во некоја логика на продуктивност. Значи има хиерархија во организмот, хиерархија во политичкото тело и продуктивност на политичкото тело и на самиот организам, некоја цел која што е рационалност има тоа тело. Именно, хиерархиски организираните и нееднакво вреднувани делови на телото соодветствуваат на поделбата на обществените класи и служат како алатка за оправдување на поделбите на политичкиот живот и консеквентните нееднакости, организирани на таков начин кој би гарантирал целогаш корисност и продуктивност на комуналната заедница, односно на целата заедница, на комуналната целина и на човековото тело. Предпоставката на дискусијата во овој комплекс на прашања е дека политичката имагинација за политичкото тело или за body politic како аналогија за политичката заедница и незината репрезентација и организација е секогаш структурирана и заснована врз основа на машка морфологија,
и во споредба со машкото тело. Кога велам морфологија, не реферирам на чиста биолошка или физиолошка организираност на телото како што го знаеме, туку во еден психоаналитички речник тоа се однесува многу повеќе на значењата и психичките проекции кои што се даваат врз различните делови на телото и како они креираат некаква кохерентна слика преку која што ние стануваме телесно его или се гледаме себе си како субјект. Значи морфологијата, телесната морфологија се обгаш некоја конструирана и обременета со значења, слика, концепт, подолжно се извинувам. Е сега, значи понатаму метафората за политичкото тело од друга перспектива, значи покрај тоа што е секогаш заснована на машка морфологија, на машкото тело, продолжува и се ова го тврди многу интересно Мојра Кейтенс во Imaginary Bodies, клучна една книга околу овие прашања. Значи, продолжува, вели она, оваа метафора за политичко тело да се лизга во метонимиска репрезентација. При што, значи, тоа таа метонимиска репрезентација подразбира дека еден или неколкумина, врз основа на тој метонимиски принцип парс про тото, дел ја представува целината, значи, еден или неколку стојат и го представуваат мноштвото. Односно, машката морфологија или телесна слика, представена преку одредени прерогативи, вредности, капацитети и норми, ја одредува имагинацијата за политичкото тело и следствено врз овој метонимиски принцип ги дефинира нормите и вредностите врз основа на кои се хиерархизира и вредува животот на сите граѓани, значи на мноштвото, без разлика на половата или на други разлики и искуства. Значи, јас тука би застанал, тоа се некои три рамки кои што јас на почеток ги фрлив за да мислиме, меѓутоа сигурен сум дека Кати и Бека ќе отворат веќе други перспективи за мислење. Конечно, она што е првата перспектива е посебно интересна, Ненси Фрейзер има пишувана за тоа и е клучна некако во таа дискусија, да речеме, за мислувањето на јавност и на јавната сфера, колку е секогаш веќе и она од хабермасовски буржуиска јавна сфера, дека е секогаш веќе заснована и дефинирана јавната сфера и мислењето на јавната сфера историски врз основа на оние вредности кои што во конструирањето на јавната сфера ги имаат внесено веќе оние кои што историски имале први пристап до јавната сфера. Значи, класно е детерминирана од таа една буржуиска граѓанска класа, а од друга страна е детерминирана и родово врз основа на мажите кои што првично ја креираат јавната сфера и ги поставуваат параметрите, не само формалните параметри за тоа како ќе се води дискусијата и расправата во јавна сфера, туку идиомот, стилот, реториката, се она што е некој декорум, го поставуваат. Значи, одредени тела веќе поставуваат известна норма во јавната сфера, а сите останати предходно исклучени кога сега влегуваат во јавната сфера, и тоа се и жените, и расните малцинства, етнички малцинства, класните и исклучените класи и социјални стратуми, веќе мораат да се адаптираат со својот бекграунд или со своите тела со кои што влегуваат од одреден бекграунд во таа јавна сфера, мораат по процесот на инклузија, односно асимилација, да го заземат тој став кој што е веќе наложен во јавната сфера, веќе одредена врз основа на овие прерогативи, на една доминантна класа или обштествена група. Така да тоа се првите размисли кои што јас имав на почеток и кои што можеме да ги дискутираме. Јас тука би застанал, а не знам, Кате, може сега, ако сакаш ти да се вклучи со твои размисли генерално во овој однос на мажност и политика. Добро, ја те следам внимателно и од сите ве прашања што ги отвори, веројатно треба да изберам една од која што ќе почнеме. Затоа не даде воет. Може би најдобро да почнеме од основното прашање, затоа што мислам дека не се сите уверени дека е нужна феминистичка ревизија на постоечкиот политички јазик со кој што располагаме во оваа наша дадена стварност, не само во Македонија, не само во регионот, општо глобално. Ми се чини дека всушност тоа е една од најургентните ревизии или реформи на политичкиот јазик која што треба да се спроведе. Зошто? Од која причина? Затоа што политичкото, политичката филозофија, политичката теорија, политичкото како феномен е производ на патриархалот поредок, значи на една историја која што е
секогаш веќе патриархална. Значи, номинално патриархализмот почнува да се, нели, подкопува со правото на глас таму почетокме 20-ти век. Тоа значи дека со влезот на жените во политичкото, тие се ставени во ситуација на која што инсистира Лиси Ригаре во спекулум да располагаат со јазик кој што е машки. Значи, како што кажат и машки не значи биолошки машки, туку е рефлексија на значи одраз на позицијата на тој дел од човештвото, на машкиот род во општеството. И сега незината на тезата на Ригаре е многу по-основна, многу по-фундаментална и не се сведува само на политичкото. Значи, таа инсистира во термини на лакановска психоанализа дека самиот јазик, значи структурата, основната структура на јазикот со кој што можеме да располагаме, јазикот со кој што ја означуваме, ја вреднуваме стварноста, е маскулин, е машки. Дека историјата на западната филозофија и на рационалната мисла е машка. И погледнато, значи, од овој едноставен увод што го дадов, од историските услови, ајде, материализам, од историските услови, од историската даденост или материјалност, нужно е така, затоа што едноставно општеството е контролирано родово и е родово устроено и условено. Од секогаш корените на цивилизацијата се машки. И сега, ако, значи, сакаме да измислиме јазик, како што би рекла Иригаре, кој што е јазик на една женска и феминистичка филозофија. Феминистичка значи веќе критика на маскулиноста на машката филозофија, рационална мисла. Ние треба да оперираме од една точка која што е точка на невозможното. Значи, бидејќи е точка на нејазик, на немање јазик, единствениот јазик што ни е познат, единствените, значи, знаци што се или означувања кои што се предмет на размена во општеството, се оние во кои што сме родени, оние на патриархалниот поредок. Тогаш незината, значи, теза, незиниот предлог е да, и затоа тука мислам дека не постои опасност. Опасност постои туку таа не пак го подава опасност, во тој ризик на есенцијализам. Незината теза е дека суперзивниот јазик, и филозофски, и политички, кој што можеме да го создадеме, е ако ја, значи, присвоиме, ја прогласиме за собствена позицијата која што ни е доделена во општеството. Значи, позицијата на подчинатост, позицијата на сведеност, на телесност, на таа инфериорна телесност, позицијата на хистеричност, така? Значи, доколку тие позиции, тие места кои што единствените со кои што располагаме, ги емансипираме и од нив произведеме јазик. Заради тоа звучи многу криптично, звучи многу обскурно и утописки и невозможен незиниот проект, затоа што поаѓа од некој такви тавтолошки места, мислам, суштински иманентно нејазички, како телото, како хистеријата, како нешто што е спротиставено на рационалното. Може би во својот старт, значи, овој проект на Ригаре е утописки, сигурно е, може би е, туку сигурно е, но мислам дека тој дава средства, дава можности да се ревидира политичкиот јазик и тие можности според мене се искористени, например од Джудит Батлер во незиното користење на концептот на телото, на ранливоста на телото, на означувањето на она телесната прекарност, на например поаѓањето од, не знам, ранетото тело за кое што тажиме. За чии тела тажиме или за чија смрт на кои тела тажиме.
Значи, поставувањето на прашањето на таков начин и од тука конституирање на цел јазик, мисла, политичка, е веќе нешто што го растемелува класичниот уреден по маскулина, рационална логика по компартменти, политички резон. И потоа за протестите, за нели, делата во движење на домасовните протести, концептот на телесното во движењето на телата во улиците во контекст на протест, сето тоа ги поместува, го поместува теренот на кој што разговараме. Со самото тоа и класичните идеолошки позиции и дефиниции се изместуваат. И ако сте феминист кој што се обидува да мисли во рамки на зададеното политичко, вие на вистина се наоѓате на некој терен на помеѓу, затоа што следите некоја друга логика, следите логика која што поаѓа од некаква солидарност со телото што страда, следите некаква логика на диктат да се надмине во логиката на вреденост на рационалното, на телесното, нели идејата многу побитна тоа дали сега некој страда телесно. Потоа идеалот, проекцијата рационална е повидна од конкретниот човек тука и така натаму. Ако вие ја немате таа логика, тоа автоматски ви ги, дури да оперирате со моменталните зададени доминантни политички категории, идеолошки, вие ако првата оваа, значи онтолошко-политичка предпоставка, која феминистичка следите, вие во однос на да делите комплекси со кои што може да оперирате, и да зема оваа наша ситуација сега во Македонија, веќе ви е изместен теренот. Вие не можете да земите класична позиција во еден од таборите. Теренот е изместен токму заради диктатот на овој резон. И сега не знам да не наблегувам во друга по комплексна тема, може во следниот круг. Кои се можностите, значи и до сега колку биле искористени тие можности од феминистките и феминистите, не можно само феминистките, за преобмислување, пресоздавање на политички јазик, затоа што мислам дека имаме конкретни проекти за кои што и ти зборуваш, политички проекти, кои што можеме да ги дискутираме за да дадеме илустрација дека да постои можност за поместување на политичката логика, на политичкиот резон, па дури и како се конструира рационалноста. Значи, што воопшто представува рационалност? И тие се во теки, тие вреди да ги издебатираме. Само за крај сакам да завршам со ова, затоа што требаше да го кажам на почеток, а и ти зборуваше доста за позицијата на рационалноста како машка, односно на конституираноста на рационалноста како машка, тоа е теза на Иригаре. Иригаре инсистира дека рационалноста, оттаму и почнав, е по својата дефиниција машка. Значи, така како што е создадена, е машка, но треба да додадем уште нешто, дека инсистира дека рационалноста како рефлексивен ум, како ум на огледалење, кај што имате субјект и објект, и кај што субјектот се рефлектира во објект, а објектот е подчинет, предмет, субјектот нели го контролира процесот, значи самата логика на хиерархија е тоа што она го препознава како маскулиност, е тоа нешто може да се субвертира, а когнитивно вие пак можете да останете во доменот на рационалност. Тука би го ставала, па може да се врати на место. Супер. Мене исто би ми било интересно, може би после да се вратим на дискусија и сите актуелни контекст во Македонија, да речеме, она што се случило во последниот период од неколку месеци, на кој начин и кои места ја рефлектираат се уште таа машка матрица на мислење и водење на политиката и мислење на политичкото, а од друга страна како дел од движењата кои што се појавија со на структурно ниво, генерално и на јазичко ниво, изместија дел од овие параметри. Тоа може да се вратиме потоа во дискусија, сега ќе ја поканам Елисавета да каже неколку збора за како она ја мисли и ја води оваа тема во која насока,
на мислење, па потоа може да се вратиме со дискусија и отварање на нови прашања. Океј, добар дан свима. Хвала што сте дошли, захвалјам се на позиво да учествувам на овој фестивал и овом разговору. И не могу да одолим да не кажем вау, да говорим на панелу са Тате и Славчо. Јесте први пут. Да, никада нисам говорила са њих двоје на панелу и јако су њих двоје неко моје скоплје, не знам како то другачије да кажем. Тако да баш сам по тим утиском. Сва што су оди рекли, чини ми се да је толико тога изречено да можда је баш тренутак сад да заправо отворимо разговор, толико је тема. Изречено, али онда ћу да у ствари ово последње што наш Славчо позвао да се прокоментарише конкретни контекст у Македонији данас и дешавања. Ја наравно не могу да говорим о македонском контексту, мога да се уклјућим у неки разговор који предпоставим да ће уследити, али би волела да кажем неколико реченица о контексту феминизма данас у Србији, онако како ја видим, и можда ће евентуално to takođe odzvanjati nekako i za razgovor o kontekstu u Makedoniji. Čini mi se da je u Srbiji danas najveća uvreda da vam neko kaže da ste liberalna feministka. Dakle, to je jedna vrsta etikete koja obično dolazi iz jedne pozicije koja se meni pojavljuje kao moralno neupitna, neka čini neko čisto mesto, često se poistovećuje sa levom političkom orijentacijom i ja moram da priznam da osim da se desio taj obrat, da je to postalo nešto što sad svi već prepoznajemo kao negativno i živimo u strahu da bilo šta kažemo, šta mi mislimo o feminizmu i uopšte nekim našim stavima da nam neko to ne zalepi, ja bih to volela danas da se prosto problematizuje, jer koliko god možda da to konkretno nije nešto što se dešava u Makedoniji, mislim da je jedan fenomen koji danas vrlo duboko zadire u neka od ključnih pitanja feminizma, sasvim sigurno ne samo na ovim prostorima, nego u nekom širem kontekstu, a to je da je feminizam zapravo, kako se to kaže, pounutarnio ideološke podele koje su podele te velike, dominantne, buržoaske, muške, kako god da smo rekli, politike. Plašam se da to nije problem samo sa feminizmom. Ja mislim da su inače, da je neki trenutak u kojem živimo, neka naša sadašnjost, zapravo jedna sadašnjost u kojoj se izgubio taj horizont mogućnosti promene. Dakle, čini se da su sve u ovom kapitalističkom, neoliberalnom svetu, da su zapravo sve opcije već zauzete koje bi eventualno mogle zapravo da ga dovedu u pitanje, i to je taj ključni, čini mi se, manevar kapitalizma i trenutka u kojem živimo, da mi, ja to ponekad doživljam kao neki balon koji nekako treba probušiti i deluje vrlo jednostavno, ali s koje god pozicije zapravo da pokušate da priđete, ispostavlja se da već odjekujete zapravo u okviru te neke mainstream, da ste već ukalkulisani, da je vaše mesto već nekako u tom smislu kontaminirano tom nekom politikom koja je kao takva prepoznata. Puno toga je već rečeno, ja zaista u tom smislu mislim da je naš zadatak danas ništa manji, pre svega nego da se redefiniše zapravo sama ta ideja mišljenja, racionalnosti, dakle, posao nije ništa manji, bez toga, plašim se, nećemo osvojiti nikakav prostor politički na neki način kako mi želimo da mislimo o politici, a to je pre svega, čini mi se, kao mogućnosti promene, jel? Što sam sad prošla nešto važno prošla? Da, u svakom slučaju dve stvari. Jedna stvar je, dakle, zaista vas molim i pozivam nekako da razgovaramo, ne igram se sa ovim da postavljam pitanje, dakle, nije retoričko pitanje, zaista postavljam pitanje, šta mislite o tome
zašto je zapravo, ako uopšte to ima nešto u ovom kontekstu, zašto je to liberalna feministkinja postalo uvredljivo, šta je, koja je to pozicija i ko može da bude na mestu, možda je to ključno pitanje, ko može da procenjuje zapravo šta danas jeste feministička pozicija, šta nije. Evo, bio je skoro ovaj događaj, kako god možda nama deluje i nebitno i udaljeno i tako dalje, ali možda i to neki primjer gde ova glumica, kako se zove, što je sada dodeli Oscara, pokušala žena da kaže nešto, kako se zove? Triša Narod. Pa, Triša. E, pokušala nešto da kaže iz njene životne perspektive o položaju žena i da pošalje neku promenu i tako dalje. Pa, to je bilo ludilo, mislim, koliko se tu ovaj, problema pojavilo u tom. Mislim, to je samo jedan primer, bilo je skoro sad Kristine, tamo ona zna, ova muzičarka, pevačica, Lola Brigida, jel? Grupe koja je, izvinjam se sad, ovo je bilo, su male digresije, ali ja stvarno mislim da su to neki simptomi zapravo nečeg što je vrlo važno i što se dešava danas, koja je žena godinama unazad na različite načine, baš kad je bila frka i kad je bilo važno, podržavala sve, i feministkinje, i queer zajednicu, i šta ja znam koga sve, i onda se u jednom trenutku udala i sad ima dete i sad ima neku priču šta ona sad u ovom trenutku njenog života voli i dala je neku izjavu. Pa to je strašno, to se obrušila cela feministička scena regionalna na nju, kako je to sad to privilegovano mesto, buržoasko, kako je to, to nefeministički i tako dalje. E, zašto ovo kažem? Zato što to otvara jedno pitanje, prvo ko može da procenjuje šta jeste zapravo feminizam danas i koji stavovi jesu feministički, a koji nisu, a drugi je jedno pitanje do koje ja nemam odgovor, a to je šta radimo sa sopstvenim privilegijama. Mi zapravo, šta mene muči? Ja imam utisak da mi stalno govorimo u ime nekih drugih, što je u najmanju ruku nepristojno, a da ne kažem da nije politički. Dakle, i stalno, makar u teorijskom kontekstu, traži se taj prostor zapravo ne da neko govori u ime nekog ko je neprivilegovan, već da se otvori prostor, da se progovori sa tih mesta o kojima zapravo pokušavamo da govorimo. E, ja mislim da je za to zapravo neophodno da se vidi šta i na koji način, šta bi radilo sa sobstvenim privilegijama. Jer mi danas ovde i uopšte, dakle, sasvim sigurno jesmo u prilici da govorimo. I sasvim sigurno jesmo u prilici zapravo da kako god artikulišemo sobstvene stavove, sobstvene ideje i tako dalje. E, dobro. Hvala. Добро, не знам, мислам дека може малце да отвориме простор за коментари, за дискусија, да не заглавиме само ние во некоја наша циркулација на мислења. Меѓутоа, мислам дека ете, отворихме некои прашања и Савет и конкретно отвори прашање на крај кој што мислам дека е, да, и такако релевантно. А, така да не знам, ако имате некои коментари, прашање, сугестии. Коле? За мене е многу важно ова дека што го кажа и има врска со претходното. Што го кажа, предпоставаме се на тоа врза. Значи, тоа, оваа ситуација се случува затоа што повторно после периодот на постструктурализмот на 90-ти години на тој поден теориски на феминизмот, повторно на жените им е покажано кај им е местото. Со новиот маскулинизам кој што влегува преку падјужи, жеки слични во левицата, повторно ни е дадено на знаење дека на прво место е диктатурата на пролетаријатот, а дури потоа диктатурата на феминизмот или равноправноста на жените.
Ако се согласиме дека феминизмот е политичка позиција и е нечи прв политички избор, јас можам да изберам таа логика да ја отфрлам. Според мене, сите овие идеологии прво треба феминистички да се ревидираат, а дури потоа ќе зборуваме за пролетаријат. Например, тоа е мојата позиција. Абсолютно. И тоа е политичка позиција. Само едно реченицу, мислам, апсолутно е важно, затоа што патријархат ја изнео све идеологи. Дакле, немамо пример идеологије која заправо није изнео патријархат, односно конзервативизм. И би данас само еден нови круг, ово што си ти мало преговорила од аргументи или гарајте, заправо језик мушки, па то се данас са као новим конзервативизмом, шта е то што се у символичком смислу десено с новим конзервативизмом? Преузел је језик. То је још је, и заправо у језику више немамо могућност да артикулишемо алтернативу. Дакле, и заиста се стално врати у том кругу. Тако да ја мислим да је тај императив, тај захтев да је феминистичка критика заправо нужна да би се уопште проблематизовала било која идеолошка позиција је врло важна. Okay, it's so interesting to listen to you. I'm interested in the specific situation that is going on here, like you're talking about, because I've heard other people talking about the connection between nationalism, strong nationalistic states, post kind of militarized states, post-war states, and the strong masculinity ideals, yeah, in other places as well. What I would like to hear more about is the specific situation here when you talk about being a post-communist, post-communist states as well, because it seems to be like two historical problems when it comes to feminism, both the strong nationalist state and the post-communist state where you're not supposed to be a leftist, for example. Did you understand my question? Could you just elaborate a little bit more about it? For me to understand the situation here for the feminist movement. I don't know who wants to... Да, уопште не сам сигурно да могу стварно да претендувам да баш умем да одговорим на ово питање, али нешто што ми е пало на памет, па бих волела исто да кажем, или има везе са овим што сам мало пре рекла као контекст и Србија, да је та нека позиција опште савести и политичког преиспитивања и чистунства долази са леве позиције данас. Да, ја мислим да се дешава заправо у том распону и такозваној транзицији од социјализма у капитализам и као оно што је сад та нека постсоцијализам. Да постоји један момент идеализације заправо онога што се дешавало у време социјализма, пре свега мислим из ове феминистичке перспективе, и једне врсте ревизионизма, дакле да се идеализује, да се уноси та феминистичка компонента заправо у институције, заправо социјализма онака какве су биле на овим просторима, које су пре свега, усуђало би се да то браним и учествувам у том разговору, биле мушке, биле партиске, биле милитантне и тако даље. Дакле, jedna od velikih tema koja izaziva velike debate u Srbiji danas jeste pitanje afežeja, dakle, da li afeže ima to feminističko nasleđe i da li o tome može da se govori i tako dalje. Mi naravno, postoje različiti načini da se time bavi. Mi možemo naravno nekim metodološkim manevrom da se vraćamo u prošlost, da bi zapravo iz te prošlosti danas izvukli neke mogućnosti šta bi iz tog socijalističkog nasleđa danas mogli da iskoristimo u feminističke svrhe. I sasvim sigurno
toga ima i sasvim sigurno i za feminističku poziciju. Ali to nikako ne znači da možemo na taj, usudit ću se da kažem, jedan naivan način da se vraćamo nazad i da upisujemo zapravo u jedan partijski, muški, militantni, ideološki, vrlo snažno obojen kontekst, zapravo jednu feminističku poziciju na način na koji mi danas to, za nas to pitanje danas ima smisla. Ja nešto da kažem, u vrstka su prethodni artiskasna vega i obrazana su svi su povedok na Slavča i mislim neka je važno da se podsjetimo na to. Znači, od 90. godine na ovamo feminističkata politička teorija proizvede opredeljena методологија собствена, да не забораваме, а тоа е Бекар што го кажа, принципот да се зборува во своје име, а не во име на другите. Да не го објективизираш предметот на расправа, да не претендираш дека ти подобро од засегнатиот знаеш што е негов интерес. Заради тоа имаш и постоши посебна методологија, и во антропологија, и во други, во психологија и така натаму, значи на accountability, постојано исповедање на субјектот феминистички, на истражувачката, од која собствена позиција поаѓа, привилегирана, класно, бела, ваква, онаква, значи, се воспоставија некои принципи кои што и покре постојањето на различни струи во феминизмот некако важеа како правило. Например, ова важеше како правило, да зборуваш во своје име или во име на другите, да не ги опредметуваш другите. После, идејата, абстрактната идеја, никош не сме да биде поважна од конкретниот засегнат. Значи, ја не можам да ги жртвувам чувствата на тој директно тука пред мене истражувањето или мобилизирањето во движење во име на некоја идеја. Директноста на страдањето на конкретното суштество беше еден од принципите кои што го реорганизираа комплетното движење, и како движење, не само како теорија, феминизмот. И сега, значи, за тоа имаме, тука имаме знак во која мера не треба да сваќаме теоријата како нешто одвоено од активизмот и како абстракција со која што не треба да се занимаваме ако сме активисти, затоа што што се случува во теоријата всушност ја афектира директно политичката стварност на активизмот. Оваа криза и ова заборавање што беа феминистички позиции се случува затоа што феминизмот од 90-ти се врзува за постструктурализмот, а сега постструктурализмот е наводно пасе и сега ние сме постепено без јазик феминизмот. И се адаптираме во јазикот на новата радикална левица. Значи, мислам дека да, тоа што е најургентно да се направи тој директен клейм на тоа што е феминистичко наследство, макар и постструктуралистичко 90-ти, но тие, не знам, пет точки ние не ги напуштаме. Најзад. Добро. Добро. Само да читам. Ја не читам. Кој има, не, шо се да кажа? Цело време ми студат много ствари, кажете. Да. И различни, да, во цело време реплицирам, се потрошу се, ама ги почнам полека. Бидејќи, мислам дека да, да ги видим читав овој текст на Марио Трон. И интервју од Итан. Еве го подачите, реќи по партија. Интервјуто се вика I am defeated. И од таму имаше една клучна точка, во која ви даде сега да бе политички активен во партијата на радикална левичарска цел да седите во Италија, ќе бев малко повише политички прагматик, политички реалист. Ќе работев со условите во постоја. Мислам дека она што во кој забегуваме е интересните конструирани политички позиции кои ги правиме нужно, мора преку теоретска елаборација, тие пак служат на репродукција на сегашното политичко. Зашто? Се кажа. За време на дискусијата ја пак се запрашав себе си дали мојата политичка позиција во однос на
родовите прашања би се викало феминизам. Или дали ствари јас сум феминист, или дали е тоа доволно. Па збориме за позициите кои треба да ги се зема. А цело време гледам дека, не зборам сега за тука, обшто, трудичи се да не есенциализирам позицијата на машкото и женското, сепак се градат позиции, критиката е од позиција, која пак гради дуалност, која се задржува. Значи, имаме машко body politics, маскулино, и треба да ја критикуваме и да се бориме против неја од позиција на possible to come female body politics. И во термини на политичка реалност, тука се го спастава пак битка. И ќе се бориме за вакво или така. Кој ми вика дека феминин body politics би било по-добро од машин body politics? Мислам дека единствената позиција која можна не би се вихала феминизм. Може, не знам. За мене се вика се уште феминизм, ама ако политички, и ја изгради следната постава. Да ја воспоставим женската позиција. Ама без да ја полни со позитивна содржина која ќе го паралелно рефлектира мушкиот body politics со женски body politics, бидејќи таа тензија ќе остане од две позиции, ќе остане тоа онака, да, баш политика како две политички партии. Се во процесот нужно така се појавува. Единствениот начин што јас мислам е од таа позиција феминистичка мора да се полни со политичка тензија со другата позиција, маскулина, и таа тензија во, ајде да не кажам, сега ми текнува по линија на класна борба, не е целта една класа да победи, туку да и снема класите, не е целта женската позиција да победи, туку да снема позиции, квиринг постапка, квир постапка. Значи, единствената политичка реална сега нужност зашто заземаме женска позиција, е зашто мора да има друга позиција која ќе ја скрши логиката на двете позиции. За да дојде некој whatever body politics кој нема да иде преку символите родови да се гради. Не позиција што не долашува со не, да, не, сад со овим крајем, мислела сам да имам нешто, али сад со овим крајем, извините. Нажалост, ако... Ај, а немам ништо паметно да кажам. Не, изгледа сам само некако да се вратим на оно што е Катја, сад слушам тебе, па е мало пре Катја завршила с тим заправо да се тај еден дисконтинуитет кој се направио у контексту феминизма у односу на постструктуралистичке идеи кои се напуштају. Ево мали добрин, остварно покушам да... Ту Делида има, рецимо, сасвим недвосмислену и јасну идеју баш кад је реч оно што зове деконструкција полне разлике. Дакле, две фазе. Прва фаза јесте то, супротставлене. Дакле, полази се с позиција женско, задржавају се те две позиција, женско и мушко, али је заправо идеја да се покаже да тај хиерархиски однос може да се промени. Поента је да он говори о нужности следећег корака, јер ако феминистичка борба остане на том првом нивоу, она је заправо, она није довела у питање логику патриархалну која производи заправо хиерархију. У том смислу није нам важно да ли је ауторитарни поредак женски или мушки, идеја нам је да хоћемо тај поредак као такав да доведемо у питање. И он инсистира на томе, дакле, та прва фаза јесте неопходна, али на њој не смемо да останемо, да одмемо захтева заправо да се та фаза мора превазићи на начин да нема позиција, него је реч увек о мноштвености различитих позиција, де заправо то је реч о неким, како кажемо, у политичком смислу, о коалицијама. Ми немамо стабилну позицију. Ја сам сад овде с тобом имамо заједничку идеју и мислим, гурамо, радимо, шта, али сутра можда ти и ја нисмо на исто место. Дакле, то одустајање од тих стабилних, фиксних позиција, ја мислим да јесте, иако у теорији, пуно понагљено, заправо нешто
на чему се у политичком смислу не ради добро. А от друга страна мислам дека цел контекст. Таа позиција која се гради сега е токму она каде што кажа на жените пак и ме покажа на мислам. Мислам дека различните такви дуални позиции секогаш во одредени периоди изни се мобилизираат оние кои имаат моќ. А во позициите на машкиот бадитик, бади политик во обштеството, против другата феминистичка позиција, имаме од друга страна позицијата на доадноста, бинарността, на капиталот и на трудот, кога имаме таква криза, капиталот се мобилизира да го репресира трудот, работниците, мисцел се. И една, мислам дека тука има песимистички погледи, барем на тоа што, што гледа дека се случува, и не дека што му ще ме покажа, но место да други има уште по-ужасни реакции спрема жените. Мислам дека ти станеме глобално многу, многу по-неедна порода во обществото, дека, нажалост, таквиот на некој начин бран кој следеше после, почнувајќи од 60-тите, особено комбинацијата на 70-тите, за мене најинтересно е феминистичката од 70-тите движење во Италија, на некој начин пропадна не заради своите неспособности, туку поради фактот што со зголемување на кризата на капиталот ги мобилизира другите позиции на моќ за друга репресија. Затоа, токму за време на кризата, на носење на закони низ цела Европа, да не се правиме дека ние сме единствените кои репресираат жени во Балканот, особено во Англија, се носат стотици закони кои директно ги регулираат телото на жената, правата на работа, правата на социјална заштита, директно на жена. А тие се носат под претекст нели на кризата на капитал. И мислам дека имајќи предвид дека тешко оди патот до некоја можна блиска револуција антикапиталистичка, од тука мислам дека многу темна е иднината на, на феминизмот, на жените низ целиот свет. Нажалост, а многу песимистичка проекција што е. Опа, мајка. Кека? Нема ќе падне. Јас сте јасно со техниката тука, што мислиш? Човек падна таму. Исто. Ова маска. Океј. Хистериша мене. Савета. Принцесова нефиксираните идентитети, па би сакал и збора на, на таа линија. Идентитетите нели кои се она, комплексни, сместени во множество на наслика нели на Лакан, заеднички, кај што се допира 3-4 круга, па тоа се нели нашите концепти за идентитети. И никош не може да се сведат на, на еден најмалку, ама и два е прилично проблематично. Така што велам, Елисавета ме инспирира за тоа, мада е тоа стара приказна, не би да се до тоа, но сакам да ја поврзам со, со ова со што исто сме обседнати, со националниот идентитет. И, и да поврзам тука малку повеќе, како, како да ви кажам, теориска скрупулозност, она, терминолошка дисциплинираност, мада ова пак делува нели она, авторитарно и, и она, терористички дури, но, но, но сепак тоа е теоријата, значи мораме да бидеме скрупулозни. И заради тоа гледам голема контрадикторност која некој се залага, да речеме, за разбивање на националниот идентитет, која клучна одредница, на, особено на, на, на идентификувањето на посиромашните луѓе, да речеме на пролетаријатот, а од друга страна е многу истиот тој, значи што ова му е сомнително, а се повикува онака, најжестоко на својот фиксиран феминистички, тој или таа идентитет, или некаков друг, но еве, сега во фокус ми е феминистичка. Така што тука би, би барал ја, не, не само теориска скрупулозност и, и она најотлично чувство за аналогии, туку и лична одговорност, и собствена, и јавна се разбира, особено оние кои учествуваат во јавниот ринг. Тука пак се враќам на ова исто савета што убаво го кажа и што ме потикна,
дека е многу важно и лично, пак и речам, во некакви саморефлексии, во некакви огледални рецепции, но и во јавните истапи, налик на овој, да зборуваме од собствената позиција и тоа што по-собоено можеме, што по-брутално. Јас, например, тука ја гледам важната традиција, многу важното наследство на овие движења за кои се зборуваше Артан од 60-70, целиот тој бран на квир, на кемп, на седо тоа. Значи, една травестија на субјективност, како да ви кажам, ама многу длабока, често пати и автодеструктивна. Таа перформативност, не ли, за која зборува Джулиан Батлер и седо тоа. Ново сваќање на уметноста, воопшто и на намалувањето на границите меѓу исповед, политички чин, меѓу уметнички гест, меѓу љубовен гест, значи сето тоа на некој начин се спојува со тој ветар на слободата од 60-тите и 70-тите, негде другото се спојува, ето да ја направим и оваа аналогија, со ова полево на идентитетиве, кои особено е жарено последниве 20 години, и во оваа, да речам, родова смисла, и во политичка смисла. Така што ете, само заради тоа зема збор да ги доведам во релација тие две работи, кога веќе се бориме, знаете, пак ќе повторам, да не бидеме под теророт, еве да речеме на националниот идентитет, тука се согласувам со Артан, па зашто би било и под теророт на таа дихотомија на машко-женско? Баш тоа што сите овие медиуформи, тука исто се согласувам со Лисавета, се прилично игнорирани, овие трансформи, овие луѓе кои не се ни машко ни женско, а тука има една цела огромна палета на варијација, кои се фасцинантни. И сето тоа нели си има своја аналогија, се разбира и теориски, и политички, и секако, ама ова е живот, ова е кожа, нели. Така што, мислам дека, особено да речамо тие фиксираните феминистички позиции, често пати таа комплексност на транзиторни